Работи кои те вадат од у некултура и дрско однесување кај луѓе и кога никој ми наредува нешто без да ме замоли. Дали некога си играл стриптиз? Да, многу пати. Те привлекуваат ли комплицирани девојки? Секогаш. Фетиш? Братучет, се жалам, убави прсти на нозата. 8 по 8. 8 по 8. 8 плюс 8, 16, 8 по 8, колку и да е? Дали трачари? 72 да не беше, како му да е? Појма не, нема везе, 200. Умилен стих? Запали ќе пола сграда. Дали ти се додворуваат мажи? Ој, сум имал и такви ситуации. Најмногу се плашам од? Од висина. Што е старлета? Ау, старлета е софистицирана дама која што се грижи за својот изглед и излегува касно на вечер. А дали си имал проблем со полиција? Да. Можеш ли да си го допреш носот со јазикот? Носот со јазикот? Ќе пробаме. Не.